Групата Соната претставува бренд на велешката староградска песна. Песните кои тие ги препеале пред 12-тина години во Велес се доста познати, а како што вели Кате, нема прослава каде што не се пеат тие песни. Бренд на староградската велешка песна, но и на македонската, со право може да се каже дека е групата Соната, која доаѓа токму од градот Велес. Тие своите почетоци ги бележат со македонска народна песна, особено од велешкото поднебје, за кои оставија и траен белег преку препејување на неколку песни познати од овој староградски мелос. Во Велес песните се многу познати и верувајте дека нема прослава, забава каде што не се пеат тие песни и тие ги препеавме пред, па не знам, можеби 12-тина години има, 10-12 години. И внимателно се одбрани и внимававме многу кога се правеа аранжманите и во однос на изведувањето на пеењето од моја страна, затоа што сакавме да го задржиме тој староградски мелос, староградски дух, за да задржиме песната како што е, затоа што, нели, младите генерации да може да ја научат како што е. И понатаму кога препеваме, на пример, таква музика, многу внимаваме на тоа, затоа што навистина толку се убави песните, толку се со богат аранжман направени, така што нема потреба ние да ги менуваме. При тоа, како што додава Кате, велешкото поднебје е богато со староградска песна, која треба и понатака да се пренесува и негува на помладата популација. Групата Соната неодамна имаше свој настап на фестивалот Охрид Фест Охридски трубадури, каде ја однесе втората награда од стручното жири.